Нашата цел не е само да се реновира, да се обнови некои основни работи како под и слично, туку и да се внесат нови активности, а уште побитно е внесувањето на тие активности да бидат во корелација со потребите на студентите и да бидат дизајнирани од самите студенти. Токму тоа беше една главна цел, еден главен предизвик. Таа комплексност или тој потенцијал кој што студентот кој што се бави со креативна работа може да го понуди, тој потенцијал да го пренесеме во урбаната опрема, односно таа клупа да служи, да има повеќе намени, да служи за повеќе активности и таа клупа да предизвика поголема активност и различни размислувања на студентите кои што ќе употребуваат. Најмногу ќе ме радува, ќе видам како ќе го користат, а очекувам тоа се случи набрзо. Значи, веќе постарав и пред да почне да се планира како таков, се користеше на, како да кажам, си имаа нивен начин на користење, со вадење столчиња, масички надвор. И баш сега сакам да видам какви ќе бидат понатаму, како ќе се користи понатаму и какви искуства овој простор ќе генерира понатаму.